Јас сум Дарко Лешевски. Кога говориме за некој со омраза, е како да отпиваме ние отров, а чекаме да се отруе другиот. Мислам дека не заслужуваме да си го правиме тоа на самите себе. Безмалку 2 години работам во Ирак. Претходно, во неколку наврати работев на брод. За целиот овој период работев со луѓе од целиот свет. Луѓе со различна боја на кожата, различна вероисповед, од различни држави, со различна етничка припадност. Сите ние функциониравме како тим. Никогаш помеѓу нас немаше омраза. Ние се почитувавме и заедно работевме. Зошто истото ова не би можело да се случи во Македонија? Ако ние можеме да функционираме овде, во Ирак, во една непријателска средина, зошто не би можеле да функционираме во Македонија? Сите ние заедно, без разлика на верската, етничката или политичката определба. Македонија е премногу убава, но и премногу мала за да се мразиме и да шириме непријателства помеѓу нас. Урејте ја, ждо пси.